ќе извисат за поголеми плати до крајот на годината. Плановите и очекувањата се срозија по последниот ребаланс на буџетот. Објаснувањата на министерот за здравство Арбен Таравари се дека буџетскиот дефицит ќе ги стопира новите колективни договори со кои се предвидува и пропишува растот на платите. Искрен да бидам, до крај на година тешко дека ќе имаме зголемување на плати, бидејќи имаме огромен буџетски дефицит. Меѓутоа, помина првото читање, сега второ читање на буџетот. Јас се надевам дека во здравството нема да има огромно скратување во буџетот, бидејќи мора да преживееме и да поминеме до ноември оваа година. Со синдикатите имав еден состанок, повторно ќе имам и ќе побарам од нив разбирање за идната година, евентуално да се договориме. Оваа година практично е невозможно да се донесе нов колективен договор. Здравството е доведено до колапс од ниски плати и услови за работа, се жалат синдикатите. Гневни на одлуката